Лозарите, овоштарите, оризопроизводителите и сточарите и пелагониските тутунопроизводители го креваат својот глас. Селективно исплатените субвенции и отсуството на зелената нафта се само дел од причините заради кои и тие сабота се приклучуваат кон протестот на македонските земјоделци кој треба да се одржи пред владата. Поради глувоста која што ја искажува Министерството за земјоделие кон тутунопроизводителите, бидејќи останавме огромен број без субвенции, немаме добиено ни зелена нафта, ние го поддржуваме овој штрајк, кој што ќе се случи на 26.9. и ги повикуваме сите тутунопроизводители кои што се засегнати да присуствуваат пред владата на Република Македонија. Минатата недела претставници на шест различни земјоделски здруженија од Тиквешкиот, Велешкиот, Преспанскиот и Источниот регион од Кавадарци го најавија престојниот генерален земјоделски протест, условен од долгогодишните многобројни проблеми наталожени во речиси сите земјоделски гранки.